Ке дојде ли до пресврт во ценовната политика на производителите на возила? Под плаштот на последиците на пандемијата, тие последниве неколку години драстично ги поскапеа своите автомобили, дотолку што намалената продажба што ја предизвикаа со тоа сега им се враќа како бумеранг. Швајцарскиот инвестицијски консултант UBS предупредува дека побарувачката е толку ниска што не успева да држи чекор со понудата, заради што годинава околу 5 милиони од произведените возила ќе останат непродадени. Од друга страна пак, преполнетите книги со нарачки за некои модели ќе ги натераат производителите побрзо да се ослободат од несаканите залихи. Со тоа големите попусти повторно ќе мора да влезат во игра, посебно ако во предвид се имаат и забавениот економски раст и зголемените трошоци за екзистенција кои ги нагризуваат финансиските можности на купувачите. Сето ова може да доведе до драстични намалувања на цените на автомобилите, дури и на оние кои добро се продаваат. Аналитичарите сепак сметаат дека до тоа нема да дојде преку ноќ, туку ќе мора да поминат неколку квартали, чии резултати од работењето ќе ги вжештат светлата на повисоките катови од управните згради на производителите на возила. Како доказ дека се оди натаму, тие наведуваат лавината од намалувањето на цените на електричните возила што ја предизвика Тесла.